колко што гледам сите usual suspects се тука. Ќе има список, овие што не се подпишани, консеквенции ќе трпат. Денеска за тоа ќе збориме за санкции, нема шала. Ви благодарам за интересот за денешниот настан кој ни го возможува Гем клубот и фондацијата Сорос. Идејата да се преведе оваа книга, ете, неколку наврати сме ја зборувале со Владе пред неколку години, бидејќи предпоставам дека повеќето од вас знаат за што станува збор, ја знаат книгата, таа е веќе, речи си, две децени стара, многу пати преведувана, многу пати рециклирана и така натаму. И таа се смета за еден вид на хендбук, еден вид на каталог за тоа како се рушат диктаторски режими на мирен начин. Денеска за тоа ќе поразговараме. Се разбира дека вие ќе имате исто така можност според желба да се вклучите во разговорот. Идејата е да Владе каже на почетокот неколку зборови, потоа да му дадеме збори на преведувачот на книгата, нашиот колега Васко Лазаревски. Потоа јас ќе кажам неколку зборови и ќе отвориме расправата. А бидејќи врз основа на делото и на книгата, на делото на Джин Шарп, авторот на книгата, и на самата книга, е направен еден изворенен документарец пред едно две години, кој што ги освои сите можни бафти, мафти и така натаму, беше кандидиран и за Оскар и не знам што направи, мислам дека дојде во најтесна конкуренција за добивање Оскар за документарни филмови. Фондацијата направи напори и обезбеди една верзија од тој документарец. Мислам дека оригиналната верзија беше околу 90 минути, ова денеска што ќе го гледаме е помалку од еден час, но се надевам, јас не сум го одгледал ова, се надевам дека ќе биде интересно и за вас да го споделите. Така што сметајте дека сето ова ќе земе едно-два часа, ќе зависи најмногу од тоа колку вие ќе бидете расположени да се вклучите во целата дискусија. Владе, повели да не должиме многу. Фала, Саше. Јас сум апсолутно спремен, ако сме расположени за разговор, филмот да го пролонгираме за вечер или за утре и така натаму. Ја сум апсолутно секогаш повеќе за вистински разговор, отколку за проекција. Проекцијата не ни бега, а морам да признам дека не секогаш Гем клубот ни е така полн како денес и тоа многу ме радува. Знаете како... Кога дојдоа првите примероци од печатницата, си помислив колку често всушност работите стигнуваат во Македонија со задоцнување. Не знам дали тоа значи дека тоа е дефинитивно доцна или работите се уште може да се тоа задоцнување може да се некако да се премости или да се згусне, да се намали. Ние во секој случај во фондацијата ќе предложиме во текот на годинава неколку книги преведени на македонски за прв пат, кои мислам дека ќе бидат поттик за јавна дебата, за прашања кои не засегаат. Не знам дали тоа се однесува само на овие што Сашо Ордановски ги вика usual suspects или пошироко. Може би и бројот на usual suspects што ќе расте. Така што веќе идната недела во четврток, во истото време, на истото место, ќе имаме една промоција, предпоставувам дека книгата ќе предизвика исто така огромен интерес. Книгата се вика Македонското прашање, 44-92, комунизмот и национализмот, автор е еминентен бугарски историчар, Чавдар Маринов, преведена од француски. Тоа е де факто книга која е неговиот докторат. Затоа што сметаме дека е многу важно за нас, овде во Македонија, да имаме директен увид во тоа како другите не гледаат. Во рамки на тоа ќе имаме и една исклучително интересна книга која е еден вид биографија на Енвер Ходжа,
и така натаму, и така натаму, да не ги откривам сега сите адути. Последната книга на Кит Браун, која се однесува на прашањето на жртвувањето и теророт во Илинденското востание, и така натаму, и така натаму. Сакаме просто и на тој начин да го надминеме монологот во јавността во Македонија денес, затоа што многу е тешко да се слушнат поинакви гласови. Имаме главно монолог, кој го диктира власта. Сето друго е помалку, би рекол, засега се уште на маргините на обштеството. Тоа не значи дека овде сме сега во центарот на обштеството, ама една маргина повеќе која е активна може да значи нешто. Јас лично морам признам дека два пати ја читав, всушност три пати. Прв пат ја читав на англиски, потоа два пати на македонски. И знам дека при секое читање, а читањата се случува во период од неколку години, ми се појавува нови прашања. Оваа книга има еден многу интересен поднаслов. Концептуална рамка за ослободување. Последниот пат кога ја читав, направив еден дополнителен експеримент. Кога ќе видите книгата, ќе видите на крајот има еден прилог. 189 начини на изразување на политички пркос. Се разбира. И Джин Шарп ги собрал тие практично следејќи што се случувало на сите меридијани, па не знам, почнувајќи од јавно говорење, па до масовни штрајкови и така натаму, и си направив вежба дома и штиклирав. Колку од тие 189 форми биле применети во Македонија или се можни да бидат применети, и не сакам сега да ви кажам до која бројка стигнав, ја оставам таа вежба да си ја направи секој од идните читатели, кои ќе размислуваат евентуално колку далеку сме од ослободувањето. Значи, уште еднаш да ве поздравам во името на Фондацијата Отворено општество на Македонија и дека се надевам дека денес добро ќе се дружиме и дека ова нема да биде крај на дружењето. Еве, јас толку. Кога ми беше дадено да ја преведувам оваа книга, тоа ми се виде како некој вид divine intervention. Знаејќи го, мислам, доаѓам од активистички бекграунд и целиот мој ангажман општествен го посветив токму на тоа, на уривање, на сето она што може да влезе под неслобода. И првите редови од оваа книга ми се видоа како одговор на сето она што сум сакал да го знам. Тоа ми беше обука една, која што се надевам успешно завршив и се надевам дека ќе можам да ја применам практично, затоа што оваа книга е замислена токму така, како рамка за обучување и за систематизирање на сите борци за слобода. Таа книгава не влегува во некој посебен контекст на некоја посебна земја, туку е генеричка. Таа се труди да ги наведе методите и начините на соборување на било која демократија, а она што е не демократија, диктатура, и да овозможи начини на превенирање, на повторно воспоставување на било каква форма на недемократско општество. Во Македонија и двете ни се потребни денеска како суфлеп. До сега 95% од активностите во кои што ја учествував беа емотивни изблици на отпор, на гнев кон некоја неправда. Джин Шарп ми ги отвори очите со тоа што покажува дека соборувањето на диктатурата е бизнес, е работа. Тоа е работа на стратешко планирање, нешто што нас недостасува овдека. Тоа е работа на мотивирање на огромни сектори од општеството кои што ќе се вклучат во таа борба. И не се остава ништо на случајноста при таа борба. Джин Шарп, како носител на идејата за ненасилен отпор, бара да правиме дистинкција меѓу политичкиот пркос, како тој што го вика, и оние филозофски и до некаде религијски форми на ненасилство, кои што и пацифизам, кои што служат да умртвуваат. За него ненасилниот отпор е само едно свесно одбрано орудие и оружје
во борбата против диктатурата. Значи, ненасилност овде треба да се свати во незината најборбена инкарнација што може да се свати. Не е добро да се влегува во содржината на книгава, затоа што таа е книга која што треба да обучува луѓе како да си помогнат себе си на државата во која што живеат, земјата во која што живеат. Меѓутоа, основните постулати кои што ги кажува се тие дека без разлика колку и да изгледа безнадежна борбата, колку и да изгледа опозицијата, демократската опозиција слаба во одреден момент, тоа е само затоа што не се потрудила да стане посилна и затоа што не се потрудила да системски да води борба против еден, режим. Во нашиот контекст можат да се пресликаат, речиси, сите негови методи кои што функционираат. Се тоа зависи од тоа колку ние свесно ќе влеземе во таа борба и ќе го употребиме нашиот ум за да ги нападнеме изворите на моќ на оваа диктатура. Ја го користам тој термин за Македонија диктатура, може би политиколозите не се согласуваат, меѓутоа тој си е мој. И она што е исто така битно, нема многу да должам, е една реченица на Джин Шарп, која што зборува за моментот од кога ќе падне диктатурата. Што потоа? Од искуствата знаеме сите дека арапската пролет ја користеше оваа книга како борбен прирачник, како правило на служба, и знаеме дека на крајот некои други момци се појавија и воспоставија владење во тие земји, во повеќето земји во кои што помина арапската пролет. Така во Египет дојдоа други радикали на власт, така во Сирија во моментов слободната сириска армија се бори на фронтот со Асад, а во ослободените територии некој друг формира народни одбори кои што почнуваат да владеат. Затоа и овде, ако се решиме да прифатиме барем дел од тоа што го пишува Шарп, треба да се има на ум дека падот на диктатурата треба да отвори пат за изградба на општество со поголема демократска слобода, лични слободи и социјална правда. Со други зборови, не сме, а тоа е многу често се случува во вакви ситуации, една диктатура да биде заменета со друга поблага или понеблага диктатура. Толку после тема. Знаев ја дека ќе имаме проблеми на го. Видите, оваа книга има проблем со Македонија. Она е пишувана за соборување на диктатури. Ние денес ќе имаме проблем овдека малцинството кое што јас го представувам, кое не мисли дека е ова диктатура, со мнозинството кое вие го представувате, бидејќи знам повеќето од вас, кои што мислат дека е диктатура, и со описот на тоа што е, што не е диктатура. Джин Шарп се темели книгата негова на еден основен постулат, а тоа е дека диктатурите постојат заради подготвеноста на се исто така проблематичен терминот што понатаму ќе го потребам, значи на граѓаните, популацијата, народот, во секој случај мнозинството, да биде послушно. Тој тврди дека кога таа послушност да се биде, ќе се претвори во пркос, тогаш диктатурите ја губат субстанцата и начинот на кој што може да владеат. И негов овој компендиум е практично направен за тоа како да се потоа артикулира, канализира тој пркос во активистички компоненти кои што на крајот би следувале со рушење на диктатурата. Проблемот е со оваа книга како ја што го гледам е тоа што во оваа просторија, и тука се ставам сега во едно друго мнозинство, ние сме малцинството на губитниците од денешниот македонски режим. Денешниот македонски режим, и еве веќе употребуван збор режим, за кој можеме да разговараме што и како е, се уште има во обштеството мнозинство кое што го поддржува, или ако не е мнозинство во статистичка смисла кое што го поддржува, има еден молчалив дел кој што со своето молчење му овозможува да конституира фактичко мнозинство со кое владе.
Джин Шарап ја пишува книгата во едни други времења, кога популизмот не беше дојден вака експлицитно во државите на власт. Популизмот историски е секогаш маргинално движење или движење кое што на маргинален начин, како малцински дел, учествува во мнозински власти. Никогаш не бил, освен во последната деценија, може би две, во ситуација да биде во потполност на власт, како што сме денеска соочени. И затоа книгата има проблем, бидејќи она се однесува на класични диктатури. Секоја диктатура се подпира на три елементи. Прво, секоја диктатура мора да има видлив начин на владење. Според тоа, таа мора да се подпира врз институции. Во диктатурите цврстите институции, институциите кај што се силата се највидливи. Секоја се тоа полициите, војските, униформите, инспекциите, царините и така натаму. Затоа што диктатурите сакаат да демонстрираат власт. Тоа е во тесна врска со вториот критериум на владење, тоа е културата. Значи, културата е еден композит кој што е во тесна врска со идентитетот на народот кој што се владее. И сега, сигурен сум дека овдека можно е да има и некој поголем експерт од мене за овие прашања, се разбира дека има, а сигурно таа дебата би била море без обага ако влеземе да дефинираме што е култура и идентитети. Но во секој случај, ниједна диктатура не може да обстои на власт ако нема одредени функционални врски со културата на населението кое што го владее. Ќе направам една мала дигресија. Ако ги видите, да речеме, истражувањата на Институтот за социолошко-политичко-правни истражувања, кои се одвиваат во последните 20-тина години, ако ја видите нивото на авторитарната свест во македонското општество, тоа ќе ви бидат многу работи јасни. Знаете, Хоркхаймер и Адорно во 30-тите години нарачуваат истражување за состојбата на свеста со германците, кога ги виделе резултатите, си ги спакувале куферите и си отишли од Германија. Дури не ни навлегло го објаснување на истражувањата. Третиот елемент со кој што се владее диктатурите е системот на санкции. Значи, мора да имате разработен сиксен на санкции, кои што може да бидат помеки, потврди и да бидат комбинирани, за да целата диктатура функционира. Овој модерниот начин на владење уште додава ова што го вика и Васко, еден корпоративен елемент у тоа. Значи, денешните власти се корпорации, они се високо ефикасни, они располагаат со ресурсите на еден корпоративен начин, бидејќи они не се демократски, немаат потреба од политички демократски елементи во владењето. Кај нив доаѓаат до израз ефикасностите, елементите на ефикасност. Затоа денешните влади, нашава влада, владее со спречитови, владее со рокови, владее со списоци на стоветувања, 20% исполнети, 30% вакви, онакви и така натаму. Што правиме со општество како што е македонското, а тоа е една од основните карактеристики на популизмот, каде што се владее со еден широко распространет клиентелизам. Каде што вие немате општествена свест, а особено немате маса, која што сака да се спротистави на власта, за која што инаку тие препознаваат дека не е демократска. Знаете како, има... Да се занимавате денеска со социјална психологија, не денеска, од секогаш, од Емил Диркем наваму, кога е измислена, а да не тргнете од предпоставката дека луѓето се однесуваат и ирационално. Тоа значи, поубаво не се занимавате со тоа. Значи, ако чекувате дека масата, дека народот, како го да ја дефинирам, мнозинството ќе се однесува рационално и дека кога вие ќе им објасните што се, дека кога денеска ќе земете 100 милиони кредит треба го вратите утре и дека заради тоа народот рационално ќе донесе одлука, вие сте се излажале. Мнозинството од пензионерите знаат дека пензиите им се делат на кредити кои што се взимаат од иднината на нивните деца. И тоа не е компликувана математика. Јас имам пензионери околу мене еден куп. Фала Богу. Да даје Господ да поживеат уште многу. Меѓутоа, на крај доаѓа први кога они сакаат да се ја видат пензијата и не ги интересира во крај на гиниот кај доаѓаат парите. И сега, кога вие ќе направите едно клиентелистичко обштество до толкави граници, да мнозинството има интерес од обстојувањето на таја власт, за која, еве, можеме и да се согласиме во помали или поголема мера колку е она демократски или не е, ние ќе согласиме дека не е демократско, но дали е диктатура е прашање. Тогаш имате проблем да примените книгата на Шарп. Бидејќи Шарп трга со предпоставка дека диктатурите не паѓаат на избори.
И дека заради тоа, а бидејќи неговата следна основна предпоставка дека примената на сила против диктатури е контрапродуктивна, бидејќи диктатурата секогаш има подобар начин да се справи со сила. И тогаш он вели, во такви ситуации за да се избегнат големи трагедии, треба да се преиде на овој тип на мирно рушење на властите. И тоа потоа го разработува во разноразни овај методи како тоа се прави. Влада вика 190, 180, сигурно има и многу повеќе, самиот Шарп знае дека има многу повеќе. Со други зборови, книгата говори за тоа како се конституира моќта во општеството. За тоа како овај владата преку системот на власта, преку системот на владењето покажува една видлива моќ, понекојаш ја демонстрира, колку што е понедемократска, толку е подемонстративна, а граѓаните ја имаат невидливиот систем на моќта, тоа е повремените гласања. Значи, граѓанинот бидува владен со обштествен договор во демократијата, дека кој ќе дојдат избори, можам да те сменам. И таа една невидлива моќ која што се изразува во денот на гласањето, во моментот кога секој ја заокружува својата опција политичка, ако сака да излезе на избори. Ние живееме во време кога дојдовме до ситуација што би рекол нашиот пријател Крастев, кога знаете како граѓаните гледаат дека како и да гласаат, може да ја сменат власта, не може да ја сменат политиката. И тогаш доаѓа до едно суштинско корумпирање на таа невидлива моќ врз која што се темели демократијата. Што дека ќе го смениме овој, ќе дојде следниот кој ќе биде ист. И тоа може да се, не може, туку емпириски се докажува по последните 20 години, особено во посткомунистичките светови, особено во овие, да кажам, јужно-балкански држави, како Бугарија, Романија, Македонија, Србија, кого сакате. Шарп е сепак вреден заради неколку компоненти кои што ги нагласува. Прво, он е во принцип против преговори. Значи, он вели, видите, ниједна диктатура не паѓа со преговори. Он советува да се употребат преговорите како начин и метод, за да некои работи се подобрат и за да во принцип се авансира позицијата на рушењето на режимот. Но не очекува дека преговорите може да урнат диктатура и такви и нема примери во светот. Како што во принцип е против употребата на сила од истите овие причини, бидејќи диктатурата е секогаш во подобра позиција да употреби сила. Следното многу важно кое што он го разработува на повеќе страни е тоа дека бидејќи се спротиставувате на корпоративно владење на диктатурите, високо организирани, со висока контрола на ресурси во сите смисли, финансиски, човечки, политички, дипломатски и така натаму, вие мора да се спротиставите со стратегија. Таа стратегија не може да биде краткорочна. Таа стратегија, он предлага 4 нивоа на разработка на таа стратегија. Таа стратегија, значи стратегијата предвидува да опозицијата исто така воспостави известен корпоративен начин на рушење на власта, недемократска. И ако некој мисли дека може да се сруши една демократска власт со тоа што ќе седиме по кафани и таа вечер ќе излеземе и ќе скршиме џами или утре ќе демонстрираме само, тој не го разбира начинот на кој што размислува Джин Шарп и на кој што веројатно се покажува и се докажува, може се докаже дека не паѓаат така диктатури. И тоа е ова што и Васко говори за опозицијата, значи опозициите во земји каде што постојат диктаторски власти, и дури ако не се договориме дали нашата е диктаторска или не е диктаторска, таа мора да покаже високо ниво на самоорганизираност на еднаков начин на кој што власта покажува ниво на владење. Инаку нема шанси. Јас, ако продолжам да говорам, ќе влезам во делови кои што сигурно ќе сакате и вие да ги разговараме. Мислам дека ви направив доволни провокации за да ве предизвикам да се вклучите и да се противречиме и да отвориме дебата. Затоа јас тука ќе застанам, би можел да ви раскажувам уште натаму што има во книгата, но сигурен сум дека многу од вас ја прочитале, другите ќе ја прочитаат, нема потреба да ја интерпретираме. А ќе биде корисно ако отвориме дебата за тоа како вие мислите што се вашите ставови во однос на денешната ситуација на крајот на икриштето во Македонија. Само уште да додадам дека
книгата е пишувана во едно време кога, кога интернетот не беше такво моќно средство во секоја смисла. Затоа што интернетот, по моје скромно уверување, има позитивни, има многу негативни страни за рушење на режим. Само еден краток цитат, пак на Крастев ме подсети. Овај, вика, можете да твитнете револуција, ама не можете да твитнете транзиција. И интернетот ги забрзува процесите, меѓутоа мора исто така да знаете дека на брз начин кумулира, но и фрагментира. И потоа тоа представува проблем за постигнување на одредени обштествени енергии и обштествени, особено среднорочни и подолгорочни движења во одредени насоки. Добро, јас ви предлагам да, еве, макар на овие неколку провокации што ви ги направив, да доколку имат интерес се вклучиме, па потоа ќе развиеме дискусијата. Таму има некаков микрофон, сите кои што сакаат да кажат нешто, представете се, се извинувам, затоа што не знам дали баш сите ќе ве знаат. Поведете. Ја знам дека е ова деликатна тема, видите. Мислам, се ми е мене јасно. Ама, еве, се обидов да ве конфронтирам на прва топка. Еве, Македонија не е диктатура. Ај, кој не мисли дека е така, бујро. Бар на тоа можеме одма да превртиме баси. Да? Политичари од опозиција, да. Камо среќа да има и од власта овдека. Да. Нема ме среќа, госпожа Масадорке. Има ли, јас извинувам ако не гледам. Не, околу нас. Да, да, тие се невидливи. Добро, јас само кратко. Прво, последната провокација, согласувам дека, која читал книгата, ќе му стане прилично јасно, затоа Сашо така го кажа, дека не може да зборуваме во класична смисла за диктатура во Република Македонија. Иако и јас во некаков набој, емоции, негативни во суштина, понекогаш ми се испуштало, што не би смело, бидејќи сум па и политиколог, да кажам дека во Македонија е воспоставена диктатура од типот на Бурма, ако сакаме споредуваме. И кој ќе каже Сашо режим, и тука има потреба се дополнуваат работите, бидејќи режим е прилично генерички поим. Мојот став е дека Македонија, и не е ни важно на крај тагирањето како е, Македонија се случува еден тип на, и тоа го сретнав, бидејќи ја читам, имам читано одамна книгата и сега ја прочитав дијагонално вчера. Джин Шав спомнува амбициозни поединци. Кога амбициозен поединец ќе ставите на позиција во која што може да оствари својата амбиција, а тоа е една култура на живење која што е податлива, значи поданичка, да кажеме, или авторитарна свест, ресурси кои што ги имате практично во изобилство, бидејќи може ги црпите од страна, тоаш амбициите на тој поединец може да доведат до многу несакани последици. Затоа јас овој тип на владење во Македонија веќе мислам дека е прилично јасно дека е еден вид на несреќен микс на болшевизам во економска смисла и на десен популизам во политичко-културна смисла. Не е се тоа. Сакам да кажам неколку работи околу книгата и околу ситуацијата овде. Таа е многу пригодна и многу е прикладна книгата за овдешните состојби. Без разлика што борбата која што ја проектира Джин Шарп е во однос на класични диктатури и во овој контекст, 20 и кусур години после објавувањето на книгата, мислам дека доста работи може да се применат, особено во смисла на типот на самоорганизирање и на типот на вбризгување самодоверба помеѓу населението. Бидејќи клучниот збор што е прожиман из книгата е самодоверба. И тоа има, например, сега ви прочитам, да видите колку сме ние далеку во негативна смисла отидени во таа борба или не борба. Значи, 4 предуслови кои што мора да ги има, ако сакате евентуално да ви успее отпорот и да се сруши диктатурата. Мора кај угнетеното население се засили одлучноста, самодовербата и вештините потребни за отпор. Прв предуслов. Втор, мора се зајакнат независните обштествени групи и институции на угнетениот народ. Мора се создадат моќни внатрешни сили на отпорот. Мора се развие мудар, голем стратегиски план за ослободување и вешто да се спроведува. Почитувани пријатели, ние немаме ни една од овие предуслови исполнета. Во оваа Македонија, во која што 8 години, многу ќе кажа дека влада диктатура, или во најмала рака авторитарен режим. Ни еден од овие предуслови, не услови, го немам исполнето. Втората работа што сакам да кажам, као доза на оптимизам, е именно истражување на Весна Пешич и на Небојша Попов,
социолошко, кое што вели дека, слично како ова институт за социолошки истражувања, кое што вели дека една година пред падот на Милошевиќ во Србија, точно една година, е пикот на апатијата во српското општество. Значи, безнадежно изгледало година дена пред да падне Милошевиќ. За година дена се случува и отпор, и револуција, и како и да веќе се нарекува тоа, Милошевиќ паѓа како кула од карти. Зборам како оптимистичка нотка, бидејќи ние не може да знаеме внатре како се рони, што се случува со режимот и во кој момент ќе избие некаков тип на на уличен отпор и на ненасилен отпор и така, или пркос, како што го нарекува Васко, па и Джиншар. Последната работа, и таа има врска со опозицијата, бидејќи реков дека зборувам како политичар. Тоа мислам го спомнал некој. Важна поента е, би рекол, клучна поента е дека целта за уривање на режимот не е цел сама по себе. Туку чинителите на отпорот, каде што мора да биде, сакали некако битна опозиција, мора да проектираат, да програматизираат еден вид на како ќе делуваат во идното општество. Тоа јас го нарекувам во момент кога имаме, кога сме под обсада на режим, да создаваме, да конституираме слободни зони, да покажеме како ние би се однесувале во дадена ситуација, но тоа не е доволно. Бидејќи опозицијата сама како себе, особено кога е 8 години на власт, има опасност да стане осветнички брутална во иднина. Јас тоа го кажам со полна одговорност, со полна свест што тоа значи за една партија или група на партии. И затоа овој тип на островчиња кои што би требало се спојуваат во еден заеднички отпор, полн со самодоверба, треба да бидат прилично кохерентни. Доколку не бидат кохерентни и доколку сите актери, вклучувајќи ги и овие во оваа сала, не се вклучат на повеќе или помалку ефективен начин во борбата против режимот, тие нема да помогнат понатаму, дури да падне режимот само од себе, да кажеме, како кула од карти, нема да помогнат во конституирање на идно, слободно демократско општество. Последната работа е принципот на само жртва. Тоа го не го кажува Джиншар во книгата. Мислам дека во Македонија, и тоа за жал, СДСМ, и јас сум дел од тоа, не успеа да го даде како сигнал. Не успеавме во времето кога можеше евентуално да се конституира посериозен отпор, да понесеме жртва на, како сакате, дека звучи патетично, на олтарот на слободата. На крајот ефектот видовме како беше и тоа пропадна. Јас верувам дека тоа целата таа приказна само тле и дека повторно ќе букне, бидејќи овој режим нема да заврши со преговори и нема да заврши по мене, по моје длабоко уверување, со слободни фер избори кои што тие би ги организирали. Добро, предпоставувам дека сега ќе имате повеќе аргументи за ова што го спомнува Гордан, бруталност на режимот и евентуална најава за подигнување бруталност и така натаму. Видите, анализите покажуваат дека се тоа во принцип последните фази на може тие фази да траат и релативно долго, но тоа се последните фази пред паѓањето на овој тип на режими, бидејќи бруталноста, знаете како, во политиката примената на притисок е средство кој има најголема ефикасност доколку е закана. Кога ќе се спроведе, тогаш тежината на докажувањето и тежината на процесот паѓа врз тој што го... Тоа е како ветото во меѓународната политика. Во моментот кога Грција го постави ветото, тогаш тежината на доказот паѓа на нејзина страна. Се додека се заканува со вето, вие сте во ситуација да морате према тоа да имате политика. Така и во владењето. Кога диктаторите доаѓаат до тоа да ги извадат тенковите на улица, од тука натаму можат само со тенкови да владеат. И потоа има друг тип на рушење на такви режими за кои можеме да разговараме. Успехот на македонскиот режим, еве ја го потребувам тој избор во оваа смисла која Гордан ја спомна, автократски режим, е во една досегашна вештина да не помине одредени граници кои што ќе конституираат комплетна бруталност. Дури вклучувајќи го тука и 24 декември, бидејќи тој на крајот сепак беше фокусиран врз квалификувана публика, пратеници во собранието и еден инцидент со новинарите кои еве гледате колкава штета им прави токму затоа што таа публика не требаше биде изложена на тој тип на бруталности. Зашто нивните пресметки се уште покажуваат дека доколку се брутални кон квалификувана публика, тоа се уште наоѓа поддршка во
доволен дел во јавноста за да може да владеат. Тоа го прати на меѓународен план. Они успеваат со години да не се дигнат високо на радарот на меѓународното внимание со некакви крупни инциденти, иако веќе и тоа им излегува полека под контрола, па гледаме разноразни провокации, инциденти и така натаму, кои што сега веќе ги вадат и на... Сакам да ви кажам, значи, тоа е токму таја финеса на владењето кај недемократите. Да прават многу внимателни операции кога да употребуваат сила и... Знаете како, јавноста секогаш реагира персонализирано. Хана Арен тврди дека фашизмот не е возможен во мали земји, бидејќи искуството е премногу персонализирано. Тој може да функционира во Русија, каде што Сибир е символ. Каде што сите знаат дека има некој Сибир кај што има некој. Ама ако вие во фамилијата имате 5 души кои сте во Сибир, тогаш искуството ви е персонализирано. И во мали земји не може да функционираат, сега сватете ме сосема метафорично, Сибири, бидејќи премногу се персонализира искуството и ја става јавноста во ситуација почнува да размислува на друг начин за притисокот. И затоа во мали земји овој тип на недемократи се можни еден период, не се можни многу долг период. Ја говорам се дека не видам некој да дигне рака, затоа си зимам за право. Така што цело време ви е од твоја поведи. Поведи работа. Добро. Јас се радувам на објавување на ова книга на македонски јазик. Јас понесов албанскиот превод и сакав само пред публиката да кажам историјатот на албанскиот превод, значи кој е издаден во Албанија. Ова книга пошнал преведувачот, кажува, кој мој и личен другар го знам, значи 2011-та, после еден несреќен случај каде гардата на премиерот на Албанија убива 4 недолжни луѓе таму во некои масовни протести. Предводникот на тие протести сега е на власт, значи човек на кого овие преведувачите, читачите на книгата му помогнале и веќе, значи сега во крајот на 2013 година, веројатно инспирирани од оваа книга, направиле веќе уште еден успешен протест против тој предводникот на тогашна опозиција Еди Рама за можноста на донесување на хемиското оружје во Албанија. Може би и ова другото сега да ја нападнат Македонија за Маврово и за Луково поле, тоа ќе видиме. Значи, ова е релативно еден добар историјат на преводот на книгата. Пожелувам и тука и македонскиот превод да има таков успешен историјат. Секако дека и тој ќе биде уникатен. Јас ова книга ја прочитав и тогаш и ја препорачував на пријатели, значи на албански сега ќе можеме и на македонски да препорачаме да ја читат. Ова книга е класично опишано, јас како ја поимав, како еден соновник. Значи, соновникот не се чита. Значи, секој сон е субјективен, така и секоја земја има своја субјективна судбина. Но, почитање на тумачењата на сништата на другите, ние можеме да ги препознаеме и своите сништа. Верувам дека нема тука да има такво обратно читање како што има прикажано во анекдотите, кои што луѓето кои сакале да сонуваат убави сништа, спиеле со соновниците под перница. Веројатно ние стварно ќе ги читаме овие книги и ќе се трудиме колку толку да ги осознаеме нашите тугашни сништа за слобода. Така ли беше? Јас малце, ако може. А има некато? Билјана Бејкова, НВ Инфоцентар. Јас ќе зборувам повеќе од аспект на граѓански активисти, некој кој што е соочен секојдневно со овој режим во кој што живееме, би се согласила дека е авторитарен режим и може би во оваа ситуација за нас е и потешко што не можеме ова да го наречеме диктатура, заради тоа што сме некако заглавени на патот помеѓу и во нашата борба и во нашата работа. Еве, например, да се задржам на овој дел со преговорите. Може би не за преговори, но ние сме постојано и се уште се бориме, гледаме и ние како граѓански активисти, а и сме притиснати дури и од меѓународната заедница да бидеме кооперативни, да бидеме постојано, да дури и формалности да застапуваме, за да покажеме дека во однос на власта, во однос на институциите сме ние кооперативни. И при тоа секојаш нели останувате во една шизофрена ситуација, што помагате? Дали помагате да се затврсти овој авторитарен режим или навистина треба да се преземат акции и активности кои што ќе водат кон менување на политиките, а со самото тоа и на оваа власт?
Ние сме постојано приморани се уште да бидеме ангажирани. Последниот случај ќе го земам со ЗНМ, односно со медиумските закони. Не ми е ЗНМ главната поента, но видете, вие сте притиснати да преговарате со некого, формално, неформално, зад врата, позади врата, пред врата и така натаму, за да покажете дека сте биле кооперативни, дека сте биле конструктивни во вашата, во вашите залагања. И мислам дека ние тука и се истрпуваме, и се уште се истрпуваме и долго време со тоа кога да ставиме на црвена линија. Каде на вистина има простор и треба, и дали се уште има простор да се покажува таа конструктивност и да се докажува, или на вистина треба да почнеме и ние малку постратешки да планираме и на вистина да дефинираме која е нашата вистинска цел. Затоа што вака остануваме заглавени некаде помеѓу. Исто така нема да зборувам за опозицијата во смисла на партискиот дел и слично, но навистина ни недостига тоа што го гледаме стратешкото планирање. Значи, ние сме дефанзивни, опозицијата исто така, таа реагира на она што се случува. Но при тоа не, може би сега, еве да оставам, нели, последниве случувања, иако е нешто што покажува промена, но мислам дека навистина треба малку стратешки посеопфатно да се приди. Кога зборуваме за опозиција, зборувам, барем јас мислам дека тука веќе тоа не обштествена опозиција, значи не само партискиот дел, туку и овој другиот дел кој што не е партиски поврзан, кој што сака да ги менува политиките и очекува не да биде промена на власта само заради власт, односно на што го викаме сјаши мурто да зјаше курто, без разлика за што станува збор, туку навистина за да разговараме за нови политики. Така што за мене е клучно прашање како сега да излеземе, да исчекориме напред. Не е диктатура во прашање, но е авторитарен режим. И што од ова можеме навистина да го искористиме, да не се вртиме во круг, барем како граѓански активисти. Исто така, тоа ми е и апел и до меѓународната заедница и до донаторите, че стопати се наоѓаме меѓу чеканот и на ковалната, за да докажеме дека сме конструктивни, дури се, значи, одиме некојаш и на собствена штета и на штета ножа, што вистински треба да го постигнеме. Благодарам. Джин Шарп обрнува внимание на меѓународната заедница и странскиот фактор, како што го викате. Ние сме народ и воопшто граѓаните во Македонија, кои што треба да научиме нешто и од нашата историја, дека никогаш странскиот фактор не помогнал кој знае колку за остварување на некоја слобода во Македонија. Истото го вели и Джин Шарп. Кои би биле мотивите на некоја странска земја или организација да се вплетка во менувањето на власта, која што и самите не можеме да ја дефинираме како диктатура или автократска, за да ни помогне. Од чист алтруизам, дека сакаат они, не постои тоа. Секогаш има некој интерес кој што странските сили би сакале да го остварат во Македонија, најчесто нивни интерес. Нив не ги интересира дали ние живееме среќни, дали сме слободни или какви сме. Со дека сме мирни и не кравеме галама, нема ништо да се случи. Джин Шарп единствено одобрува странска интервенција, било каква, во момент кога во државата која што е во криза ќе се јави силно внатрешно движење на отпорот, како што го вика тој. Сега отпорот знаеме кај нас предизвикува различни емоции во оваа сала. Меѓутоа, се додека овде не се основа нешто што би било вистинска демократска опозиција, да го наречеме, која што ќе има јасна структура и јасни цели, не гледам како и зошто странскиот фактор би и кого би помогнал странскиот фактор. Затоа во овој момент дали ќе соработуваме, зошто би биле принудени ние да слушаме диктатот странскиот фактор? Да даваме легитимитет на оваа власт. Добро, јас имам таа слобода да е микрофонот кај мене и да почесто од вас не се согласам со некој од вас, како што не се согласувам во целост, не се согласувам со се што говори Васко, бидејќи знам дека Џабир чека на ред, ама сакам да ве предупредам на една друга важен елемент, како ни се случи ова. Видите, кога го спомнуваме странскиот фактор, на крајот, владењето на денешниот автократски режим во Македонија се темели врз една теориска поставка. Ве повикувам, ако имате дилеми каде можете таја добро да ја проучите, да го прочитате двете последни книги на ценетиот професор Сарканјац. Таму е поставена теоријата на тоа зашто ова ни се случува.
Видите, тоа образлика се сведува на суверенитетот. Да не ве гњавам многу, ќе ви кажам во една реченица. Странскиот, тезата на овие што денеска владеат е дека суверенитетот во Македонија предолку беше во странски раце. Дека македонското општество до самостувањето, до нивното одење власт, премногу беше контролирано, насочувано и креирано од странскиот фактор, а не од класичната конзервативна поставка дека суверенитетот е секојаш кај народот. Според тоа, да се тврди дека странскиот фактор во Македонија не бил заинтересиран и дека имал само свои интереси, не е докрај точно. Тој секојаш има свои интереси. Меѓутоа, агендата на странскиот фактор во Македонија беше многу доблесна точно во сферата на слободите во Македонија. Ценејќи дека Македонија од друг тип на анализа произгледано, кој може да биде безбедносна, стабилност и така натаму, ценејќи дека Македонија нема доволно енергија, знаење, капацитет да се стигне до тие слободи до кои што требаше да стигнеме. Кога дојде оваа екипа на власт, она рече до тука ни од странскиот фактор. Доста ни е разговори за малцинства, етнички, религиозни, сексуални и така натаму, сакаме македонскиот народ да владее со Македонија. Ви кажувам една реченица тоа што би можеле да го елаборираме долго и широко. Така што повторно ќе кажам, Джин Шарп не ни отпомоши кога е странскиот фактор во Македонија во прашање. Они е во една друга дел од книгата во помош и тоа ќе го видите, каде што ги говори слабите страни на овој тип на диктаторски одно автократски режими. Видите, имаат полно слаби страни. Владењето во диктатура не е едноставна работа. Тоа е комплициран систем, многу скап систем со низа слабости. И една опозиција на таков тип на систем има многу точки каде што може да удира. Дали удири или не, тоа е прашање на ова што говориме. Има, нема стратегија, има конституирана свест за тоа и нема. Но овој тип на системи се имаат многу слабости. И Джин Шарп наведува една листа. На таа листа би можел секој од вас уште барем толку да наведе. Джабир, повели. Джабир, јасно. Атан, сади. Не. Ова не. Слуша? Добро. На три точки може да ќе се осврнам. Можда на три точки сакав да се осврнам, кои не, ја не сум ја прочитал книгата за разлика од другите, кои може би два пати или три пати ја прочитале. На почеток само сакам може би малку по регионален и глобален контекст да ставам прашањето на се повеќе посегнување по поавторитарни форми на владење, не само во Македонија, туку во светски рамки. И тоа се појавува нужно, како нужност поради светската економска криза или пак кризата на капиталот. Државите и владите се трудат да воспостават мерки кои не се популарни, се со цел за да се спаси на глобално ниво капиталот, но во одредени држави мора да се имплементираат во различни нива, зависи во кој дел од светот се наоѓаат од тие глобални динамични процеси, мора да воспостават се по авторитарни форми за да ги изведат политиките кои осигуруваат слободно движење или пак циркулирање на одредени форми на капиталот едни во други држави. Една форма таква веќе може да кажем дека е диктаторска воспоставена во Грција, која било влада да дојде во Грција на сила, таа мора да ги спроведе истите политики, тоест ужасно огромен број на луѓе да отпушти од работа во јавниот сектор, да крати и штеди во јавните услуги, особено во болниците. Последно што разбрав од другарка од Грција дека од следниот месец, тоест од 1 февруари, ќе ги затворат сите психијатриски болници. Значи, луѓето кои се таму како пациенти ќе мора да се излезат на улица. Тоа е една форма на диктатура која се појавува како нижност. И во Македонија, не дека ние сме изземени од таквите процеси, токму вчера излезе анализа од Светскиот економски форум, каде државите се наредени на табела по ниво на колку мали, по вредност на колку тие оданочуваат бизниси и колку олеснуваат на бизниси и колку мали имаат давачки за социјални трансфери за и социјални придонеси кои се плаќаат од страна на големите бизниси. И Македонија е прва во светско ниво, значи прва држава со најмали давачки за бизнисите. Таквите политики кои креираат после
кај нас креираат огромна сиромаштија и социјална нееднаквост, мора некоја форма да се стават под контрола, тој социјален геп, таа социјална разлика мора преку такви популистички схијање за пензионери да се труди да се менаџира да стане по примамливо и по прифатливо. Значи ова само за да се стави во еден друг контекст, не дека само кај нас се појавуваат такви тенденции, туку и други држави, а особено исто и во држави на Западна Европа и на Европска Унија, и тоа е сосем прифатливо внатре во институционалната логика на Европската Унија, која нема внатре вбризгнато демократски мотиви, туку таа е сама по себе логиката, есенцијалната логика на Европската Унија е да функционира како еден голем континентален апаратус во кој ќе може да се циркулира и да се менаџира таквиот неолиберален пазарен систем. Од друга страна, сметам дека многу важно кога дискутираме за диктатурите или за режимите или за поавторитарните власти, никако не смееме да заборавиме да збориме за државниот апаратус. Денеска, баш сега почнув да се сеќавам од кога јас првпат сум го слушал тој збор за Македонија, и сфатив дека првпат тој збор за Македонија сум го слушал во 94-та. Во Тетово кога бев, кога имаше интервенција од страна на полицијата за рушење на тој нелегален Тетовски универзитет. Тогаш сите луѓето сметаат во Тетово, барема тој дел, дека живеат во диктатура ужасна, која однесе тенкови и полиција и те баше луѓе за да сруши една нелегална образовна институција. 20 години после тоа, ние пак користиме збор диктатура, режим, автократија, зависно од личните преференции, но јас сметам дека тие институции, тој државен апаратус е се уште во сила. И се уште останува во сила. И пример за тоа е Украина. Таму имаше таква ненасилна револуција, која успеа сегашниот лидер да го тргне од власт, токму поради фактот што менталитетот, начинот на функционирање на државниот апаратус остана ист, тој успеа пак преку избори да се врати на власт. И сега пак има ужасни, понасилни протести и масовни движења против него. Што сакам да кажам, дека ако нема сериозен предизвик на самата логика на државниот апаратус, на самата поставена на државните институции, само промена проста на власта, нема ништо да смени, ако нема внатрешна институционална криза внатре во државниот апаратус, со промената на било која власт, ќе може да се исчистат, да се сменат, да се преорганизираат тие, условно ќе кажам, реакционерни сегменти во самата држава, кои овозможуваат продолжување на таа авторитарна логика на кој се основата врз која било која власт која ќе дојде, тие можат преку таа институционална култура да воспостават се по авторитарни и по авторитарни и форми на владење. Мислам дека тој сегмент го испуштаме на самиот државен апаратус и на неговата реформа, а од друга страна сметам дека паралелно со фокусирање на промена на оттргнување од власта на авторитарни влади или пак на авторитарни форми на институционално делување, мора да се креираат други во услови на зголемена авторитарност, мислам дека Гордан спомна тоа, други обштествени институции или обштествени институционални пракси и структури, кои ќе овозможат баланс на она што денеска представува државен апаратус. Кои ќе овозможат од друга страна репродукција на друг менталитет, на друга култура, на слободарски менталитет, на слободарска култура, која, ако стане по-голема, државната структура, власт, законодавство, ќе мора да ја акомодира внатре во нејзините рамки, а по таа сила и ќе мора да се адаптира и да се реформира и да се промени и да се демократизира, бидејќи не може да си дозволи да постои вон нејзините авторитарни граници некоја си друга обштествена пракса која ќе седи таму некодифицирана од страна на законите. Тоа е едниот начин преку кој може државата полека да се движи кон реформирање и демократизирање, а другиот начин е ако може да се изведат, да се изнудат институционални кризи внатре во државниот апарат и си преку таквата институционална криза да се вбризгне нова идеологија. Но за таков настан мора да има сериозно внатрешни институционални кризи во државниот апарат. Ако немаме такви кризи, едноставна промена на власт, јас според мене мислам дека и после 20 години пак некој ќе почне да спомнува диктатура и режим или автократи.
Фала. Јас ќе се обидам малку пократко и би започнал со една забелешка апропо меѓународната заедница. Секако најнапред комплименти за изданието, за настанот и, секако, и за преведувачот, одличен превод, навистина ретко добар превод. Би сакал се надополнам на Билјана Бејкова за меѓународниот фактор кога апелираше до меѓународната заедница, а при тоа се парафразираше Джин Шарп во кој вели дека не можеме да се надеваме на странски интервенции и се до тоа. Мислам дека сум на иста линија со Билјана кога велам и јас апелирам до меѓународната заедница и тоа не во смисла на интервенционизам, туку во смисла на институционален притисок или институционална поддршка на демократските сегменти на ова општество. Значи, меѓународната заедница како категорија не предпоставува само индивидуални или група земји кои ги палат моторите на своите млазњаци или пак алармираат, односно ја мобилизираат пешадијата да влезе во некоја земја. Туку напротив, постојат меѓународни судови, меѓународни организации, меѓународни институции до кои ние постојано апелираме или пак им предавнички се однесуваме па им доставуваме преводи на англиски јазик од нашите извештаи за јавноста. Оттаму сметам дека треба да побараме и да продолжиме да бараме поддршка од меѓународни организации, од меѓународната заедница, особено во услови кога во Македонија владе медиумски мрак и авторитарен режим или диктатура кој како милува. Јас лично сметам, ако смеам да придонесам кон таа дилема дали ова авторитарно или автократско владење или диктатура, јас сметам дека ова не е диктатура, бидејќи нема потреба од диктатура, односно дека таа се уште не е диктатура затоа што во земјата, во општеството нема доволно ресурси кои што можат ваквиот начин еволуиран до оваа фаза да го оспорат, односно да го загрозат. Оваа власт или оваа структура на моќ секако дека има воспоставено доволно ресурси или мобилизирано доволно ресурси во рок од една ноќ да спроведе диктатура. Трите начини на кои ја опиша диктатурата Сашо, парафразирајќи и неколку автори или цитирајќи, впрочем, ако ги повториме, ние пак ќе кажеме, па впрочем, според овој опис на Сашо, трите елементи, начинот на владење, културата и санкциите кои ги спроведува една властелинска врхушка, тоа, впрочем, е диктатура. Можда поблага од онаа во Бурма, меѓутоа, сепак може да се каже дека го опишува ова општество, односно оваа држава како држава во диктатура. Како и да е, да не се повторувам, значи тоа се уште според мене не е диктатура. Инаку, накратко да ви кажам, доаѓам секоја вечер, секоја втора вечер доаѓам од некој друг град во Македонија, каде што заедно со мојата екипа собираме информации и случаи за кршење на човековите права и слободи, случај на дискриминација. Масовна е појавата на кршење на човековите права и слободи и дискриминацијата, која оди по линија институција, односно структури на моќ, граѓани и граѓанки. Групи на граѓани, категории на граѓани, поединци и така натаму. Тоа е и исто така, паралелно со оваа состојба, увидовме и се уште, синоќе дојавме од Тетово, увидуваме дека се наоѓаме во земја во која стравот е масовно раширен. Во таа смисла, Джин Шарп може би во еден дел кој може да се однесува на Бурма или други такви држави, не, меѓутоа оваа книга може и тоа како да ни помогне, ако ништо друго, барем да се гледаме каде живееме. Секако, не заборавајте дека во ова фрагментирано општество имаме еден латентен меѓуетнички конфликт кој пред повеќе од деценија се увидовме дека може да биде и крвав и вооружен, имаме и низа други фрагментации на повеќе различни основи. Оттаму и отпорот е прилично фрагментиран, често невозможен.
Благодарам. Просто ме запрепастува шарматността со која што се наметнува дилемата е диктатура или не е диктатура. Знаете, да беше ова академска дебата за сличностите и разликите помеѓу барок и рококо, дури така од високо ќе ја гледавме и се уште се чудам, не можам да ја разберам таа гимнастика. Пазете, ние за што зборуваме? Еве го, уважениот Џабир ми кажува дека секоја вечер или секоја втора вечер дознаваат за масовни кршења на човечки права. А што е тоа? Прв братучет на диктатурата? Или се двојајчани близнаци? Значи, не би е целта за тоа да ја надминеме таа дилема, но сакам да посочам дека токму таа дилема отвора еден голем проблем, всушност. Имено, прво отвара проблем на перцепција, односно на сознајниот капацитет или сознајната мок на или на поединецот или на групацијата за тоа што се случува точно во обштеството. Второ, таа од друга страна, после сознанијата, ја овозможува или оневозможува точната терапија или точните мерки со кои што во тоа обштество ќе се постигне нешто што се вика концептуална рамка за ослободување, односно ослободување. Е, кога ние се уште се занимаваме со тие дилеми, јас ќе бидам пресреќен ако Джин Шарп биде разбран барем како некој кој што ни приуштил еден приречник за вознемирување или на расипување на мирниот сон на диктатурата. Ако успееме само до толку, тогаш ќе бидам пресреќен. Затоа што самиот чин на промовирање на ова книга, ние сме дошле тука, сме ја зеле в раце, веќе ни наметнува некаква одговорност, ако не нешто повеќе, како она што прочуениот првак на непослушноста Торо велел, јас сум тука, ама зошто ти не си тука, кога одбил да дава даноци за некакви воени потреби на американската армија. Според тоа, што помргу разбереме дека имаме работа со диктатура, тогаш се надевам дека сите лостови, потенцијални лостови за воспоставување на рамка, односно воспоставување на процес на ослободување, ќе ги превземат нивните одговорности. Знаете, да се биде опозиција не е само работа на политичка класификација, тоа е работа и на одговорност. Или да се биде граѓански активист, исто така е одговорност. Да се биде совесен и точен граѓанин, исто така е одговорност. Тоа не е работа на тоа дали ќе ја купам книгава или нема да ја купам и после тоа сум ја извршил својата должност. Ете толку, ја само да се обидам да ја надминам дилемата, која што според мене е вака шарматна гимнастика. Владе сакаше нешто да каже, па ја ќе се навратам после од кој аспект дилемата. Се сеќават, има еден поим во математиката, не знам дали тоа е во алгебра или во аритметика, се вика најмал заеднички именител. Јас се обидувам долго да најдам најмал заеднички именител во обидот да се на различните дефинирања на состојбата ова. Нели говориме, речи си сме еднодушни во тоа дека говориме за режим. Не сме еднодушни кога говориме за диктатура или автократија. Ја некако тој најмал заеднички именител го наѓам во нешто што може да звучи како оксиморон на прв поглед. Неслободна демократија. Нелиберална демократија, ама либерално сматено во слободна. Зошто го велам ова? На прв поглед, од далеку гледано, нели, во Република Македонија ги има сите институции што се необходни за еден демократски систем. Меѓутоа, ако следиме како се одвиваат работите, ние можеме да забележиме дека тие институции самите
стануваат се помалку слободни и обезбедуваат се помалку слобода за граѓаните. Ја не знам како тоа се вика. Не сум ниту политиколог, ниту социолог, ниту правник и така натаму, ама просто следејќи го трендот, имам впечаток дека всушност ние се движиме кон нешто што во голема мера ќе личи на еднопартиска држава, во која освен таа една, односно две, во двата етнички табори, дека сите други партии ќе бидат само кулиса, и сега тоа го разбирам, бидејќи сум театарски режисер. Или, они ќе бидат сценографија. Таков случај постоел, ние го знаеме. Источна Германија или нели Демократска република Германија беше таква, таму имаше повеќе партии, ама само една беше важна. Таа ги имаше сите лостови на власта, враце. Значи, предпладнево бев на во судот Скопје, двали е тој што не е кривичен, не знам. Може ми кажам, и со години веќе се акам по судовите, бидејќи имаме некакви случаи, нели, гемовци со Ставрески, па со бичикли. Можам ви кажам дека таму, во ходниците и во судниците, можете најопипливо да го регистрирате тоа постепено исчезнување на некои слободи кои сме ги имале. И дека колку повеќе пософистицирано тоа станува, оваа реформа, онаа реформа, овој закон, оној закон, сушност, тоа создава некаков така прскалици некакви, зад кои се крие фактот дека граѓанинот е се позагрозен и позагрозен. Ова што го кажува Џабир, ја можам да кажам дека моите искуства од патувања по Македонија се исти. Ако прашате Джелјо и луѓето од 8 септември иницијативата, кои исто така се движат по Македонија, тоа ќе го констатирате. Ќе добиете исти информации кои се такви што почнува просто главата да ве боли што се случува. Значи, ако ова денес не е диктатура, ова е некој систем кој гарантирано ќе заврши како диктатура. Мислам дека тешко дека тоа движење, овој од, може да одведе во друга насока. Така што јас потполно го разбирам Сашо кога предупредува на тоа дека ниту оваа книга не е книга за која може да се надеваме и да очекуваме дека ќе ни ги даде одговорите на сите прашања. Ова не е Библија. И мислам дека како дури ни Библијата не може да се земе како книга во која ги има одговорите на сите прашања. Али е многу интересно и со тоа ќе завршам. Се обидов, си направив една мал список на книги кои се занимаваат со овакви прашања, мислејќи дека во некои 4-5 години би можеле да ги имаме сите во Македонија. Знаете што ми се случи? Има една книга од Джери Рубин, Сашо може и ја знае. Тоа е еден од двајцата јипиевци кои беа судени во оној фамозен процес во Чикаго, кога тоа е крај на 60-тите години. И он имаше една книга, Do It. Стори го тоа. Направи го тоа. Знаете што одговор добив кога се обидов да ја нарачам на Амазон? Дека книгата не е дозволена за Република Македонија. Пазе, турски право. Не, немаше проблем со... Ја сакав да ја купам на англиски прво, да се подсетам, зашто негде го изгубив мојот примерок. Пазете, и тоа го доживеав како страшна работа. Тоа значи дека они мислат дека ние сме... Ние дури на некој начин не ја заслужуваме таа книга. Дека не може да ни помогне таа книга. Дека просто сме изгубен случај. Нека не е така. Али во симболичка смисла морам ви кажам дека така го доживеав тоа. И сега само се плашам дека и за книгата на Иби Хофман, неговиот другар, може истото тоа да ми се случи. Така што...
Нешто, мислам дека чи трендовите што се случуваат во Република Македонија се такви, што мора да ги бараме, да ги најдеме одговорите, почнувајќи од диагнозата, и околу диагнозата имаме разлики, ама не се тоа толку драматични разлики. Ја мислам дека на терапијата ќе се испотепаме. Зошто толку? Дјунер, со целото уважување, зашто мислам дека ова не е само шармантна расправа? Бидејќи ние не имаме добрата диагноза поставена, јас со тоа тргнав. Гледате, популизмот општо и теориски и практично е дел од демократијата. Диктатурите не се. Кога ќе дојдете на власт со тоа што ќе го развластите демосот, а ќе го властите етносот, ако ја немате таја диагноза, тогаш немате ни добри рецепти за лекови. Ја мислам дека ние тука ние проблемот. Гледате, популистите се осврнуват во старогрчкиот, кој Дјунер секако подобро и како филозоф го разбира од мене, има два зборови за народ. Едниот е демос, кој е квалификуван политички народ, другиот е лаос. Овие се бават со лаосот. Во нашиот случај се бават со етносот. И затоа ние не можеме со класична антидиктаторска реторика да допреме до мнозинството кои се добитници во дефиницијата на етносот. Затоа не е само шармантна расправа, туку во овој круг кој е високо квалификуван, мислам дека е расправа суштинска. И затоа Джин Шарп е многу корисен, бидејќи оваа земја на вистина ќе заврши во диктатура, но во оваа фаза сите негови, како да кажам, ремеди, рецепти се неприменливи, бидејќи ние дефиницијата кај нас е поинаква. Еве таа една реченица не затоа што ја не затоа што ја мислам дека се они нешто дека е власта нежна или дека уште не стигнала тенкови да вади и така натаму. Апелот на начинот на кој што владеат е битно различен од колку во диктатурата. Во диктатурите владеат елити. Во популизмите владеат мнозинства против елитите. И тие мнозинства се дефинирани како етноси или како лаоси. Затоа се подолготрајни и затоа се за во крајна линија за демократијата поштетни, бидејќи ја менуваат културата. Диктатурата е секогаш наметната, таа може да трае 10 години, на еден или на друг начин ќе падне интервенција, бунт и така натаму. Ова влегува во културата и го менува кодот, воспоставува нов идентитет и потоа себе си се представува за бранител на новиот идентитет и си обезбедува долгорочност. И како што гледате, ова веќе не е шармантна расправа, дали е диктатура или не е, туку е битна, суштинска, за да видиме кои се лекарствата. И мислам дека оваа расправа е на трагот на оваа дебата што се води на левицата, дали треба со повеќе или помалку популизам, не мислам да отворам таа дебата, ако ништо друго еден значен застапник од другата страна не е присутен. Но гледате, не е затоа Дјунер небитна таа дебата. Бидејќи мислам дека имаме погрешни дијагнози од кои што затоа ни се делуваат неефективни сите овие. Под предпоставка дека дури и е направено тоа што требало да се направи, а многу не е направено, заправо најмногу. Само јас може би очигледно сум бил нејасен, недоволно јасен. Значи, зборувам за нешто кое што подразбира следно. Воопшто не мислам дека во оваа соба или во оваа сала, седат сите оние кои што би требало да го сторат тоа што, нели, книгата за која што сме додени тука, го препорачува. Ние сме само... Овој микрофон не е добар. Значи, зборувам за сите можни лостови, во кои што лостови, меѓу другото, ја подразбирам и македонската левица, која што е и тоа како еден голем и важен лост кој што утре, веројатно, ќе мора да ја води целата оваа приказка. Да се разбереме, ние можеме во нашите индивидуални акции или во нашите групни некакви акции да остваруваме секакви можни проекти за отпор или вознемирување на режимот. Но зборувам за диагнози кои што, например, левицата мора да ги има. Тоа се следните. Сите индиции, значи ние, вие не можете да очекувате дека овде ќе видите кукасти крстови или не знам други манифестации на онај пософистицираниот фашизам. Ова е малце фашизам кој што има оперетски димензии, како што знаете.
со цело ово киш споменичарство, со целиот овој повик на некакво враќање во минатото, барање на некакво праминато, прахеројски образци, така натаму. Тоа левицата мора да го препозне и да се врати на своите антифашистички траги, таму од каде што стартувала. Значи, во таа смисла, јас зборувам за диктатура, бидејќи нели на фашизмот, кој што е родовски малце повисок, поимот цела оваа Африка, во цела оваа приказка, ја го подразбира и ова. Љупчо Петковски, многу ми се допадна дебатата, се отворија многу работи, меѓутоа би сакал да зборувам за оние, за една мала ситна работа што некако ја испуштивме, а Сашо ја спомена на почетокот. Само да дам една дополнителна информација, Љупчо ја одбрани првата магистратура во Македонија посветена на популизмот. И ви препорачувам и тоа од еден дискурсивен тип кој што е редок теориски да ја прочитате. Благодарам. Значи спомена беше споменато дека видете, ние често популизмот. Ја прво тоа би кажал, согласувам дека немаме работа сега со диктатура, туку со популизам, што е многу сличен со популизмите што се појавија во Средна Европа, Источна Европа и така натаму, со неколку клучни разлики, од кои најклучната е што ние немавме до тој степен изградени институции, колку што има во другите земји. Би се навратил, значи, на поентата. Ние често стремиме кон тоа да популизмот го толкуваме како некаква патологија. И што е нормално. Зашто? Затоа што во нашиот некој мисловен апарат, се ако велам нашиот мислам на луѓето што се полиберално ориентирани, политиката треба да е рационална. Човек, не знам, става аргументи на еден куп, премерува, одлучува и така натаму. Меѓутоа, еве ти како што спомна, јавноста не е рационална. Мислам дека популизмот и да ги игра на тие работи. Значи, освен тоа што е прицилува и така натаму, дава и нешто позитивно на луѓето. Тоа знаете како е, тоа е како сега анорексичар човек или не знам булимичар да го лечиме со тоа што ќе го убедиме дека неговите постапки не се добри. Он ќе свати тоа, меѓутоа она што го одржува тој негов идентитет. Има и некои психолошки тука димензија. Е, сега зашто е ова битно? Може би гледа теориски, меѓутоа не е, многу е практично. Красте вели и многу други велат дека живееме во општества каде што луѓето осеќаат дека нема разлика меѓу политичарите. И се токму во такви општества кај што требаше историјата заврши, кај што ете ние се европеизиравме, дојдовме до некоја фаза на развој и така натаму, бам, ни се случува популизмот, ни се случуваат луѓе што велат ете нешто ќе промениме и мислам дека баш тоа впечатокот што им го создадоа на луѓето дека прават некаков избор, дека прават некаква разлика, дека политиката што имаат е различна, ги направи нив успешни во тоа што го прават. Е, сега каков е одговорот на левицата? Ја мислам дека тука е на левицата одговорноста да понуди нешто што ќе им каже на луѓето, тука ми се допадна Артан што збореше, нели, во тој фазон дека живееме во технократски општества кај што нема избор, па гледате што се случува на Грција, катастрофа. Нели? Левицата треба да истапи, да ги најде тие теми, не мора да се човек кој права, не мора да се, не знам какви, обични теми кои што на луѓето ќе им покажат дека прави нешто различно од тоа што го прави. И тука е надоврзувањето на правата дебата за тоа дали треба лев популизам или десен популизам. Да, јас сметам дека треба лев популизам. Не лев популизам што ќе рече, не знам, либералниве елити, електуални се катастрофа и така натаму, но да лев популизам што ќе рече банките не пљачкаат, да за лев популизам што ќе рече има неправда, а има милиарда неправди во наше општество, повеќето луѓето чувствуваат неправда и се задоволни, да за такви теми. И тие теми не се рационални, за тие теми треба пасија, за тие теми треба расправа, тепање, тоа треба да им го дадеме. Нашиот пристап е таков. Ние сме какви што сме. Еве, погледате полиси анализа. Сите работиме полиси анализа. Полиси анализа темели на предпоставки за рационален човек. Човек не е рационален, јавност не е рационална. Тука треба да се работи. Тука, меѓутоа за разлика од популистите што идат на теми што не ни се допаѓаат, треба да идеме на теми што ни се допаѓаат. Благодарам. Мислам дека
секако ова е незадоцнето. Влада ја актуализира од почеток барем две работи. Нечесто работите секогаш би рекол доцнат во Македонија и најважно е под насловот, концептуална рамка за ослободување. Така да ми се допаѓа дочекувањето или етикетирањето на премногу интелектуализам во барањето на точните термини. Ако го следиме авторот, станува збор за концептуална рамка. Мислам дека кај нас, ако бараме термини, најдобро е да се согласиме околу нешто што би било 100 нијанси на неслобода или на недемократија. Тоа може да донесе и некои практични предуслови за обединување на различните стојалишта што и овде можевме да ги слушнеме. Лично не сум ја читал книгата, но како може човек да биде убеден во позитивноста од книгата која не ја читал? Гордан наведе 4 недостатоци кои во секоја смисла се предуслов за она што денес ни се случува. Ако дебатата за оваа книга произведе таков искрен настап на најголемата опозицијска партија во Македонија, тогаш на вистина е одлична работа што книгата се појави. Затоа што тоа што опозицијата станува свесна дека тие 4 нешта недостасуваат е само чекор до истата таква свест или заклучок дека секако по дефиниција и воопшто гледано од практичен аспект, опозицијата е виновна за недостатокот или непостоењето на тие 4 работи. Секоја власт по дефиниција се труди да го оневозможи постоењето на тие 4 работи. Свеста кај опозицијата дека нештата треба да се менуваат на прав начин, а што предпоставувам книгата го кажува, е одлична работа. Благодарам. Дали може полека да привршуваме? Јас само можам да ви кажам дека во втората половина на 80-тите, половина од вас, другите уште не беа на возраст да може тоа да го прават, се собиравме во Домот на младите, не знам дали памтите, имаше серија трибини со, па на некој имавме близу 1000 учесници. Ние потоа на фотографиите препознававме барем 20-30 припадници на службите за државна безбедност овој кој беа. И државата покажуваше интерес за тоа, мислеше дека тоа опасно, што е добро. Овде нема таков случај. Но сакам да кажам дека гем клубот се надевам дека наскоро и гледам дека тенденцијата натаму ќе стане претесен за овој тип на активности, така што препорачувам на проприаторите, на собствениците на гем клубот и на идејата за гем клубот почнат полека бараат друго место. Оти во Македонија, ова и наредната година предвидувам дека ќе има се повеќе интерес за овој тип на трибини, како што ќе отврднуваат диктаторските елементи на власта. Си дозволив со тоа да завршам дискусијата, да ви кажам дека сега ќе понудиме 10-минутна пауза за тие што сакаат да испушат, а потоа филмот, документарецот ќе почне во точно 15 до 2. Кој сакате го гледа, да повели. Ви благодариме.